Во декември минатата година, Собранието усвои измени на Кривичниот законник за дела поврзани, сторени и од омраза. Како овие измени во Кривичниот законник ќе ви помогнат вама обвинителите да бидете поефикасни кога се работи за кривични дела сторени од омраза? Овие измени во КЗ беа прво и основно обсежни, затоа што фатија промени во законското битие на дури 20 кривишни дела, а се воспостави дефиницијата за кривишно дело од омраза. И таа е во член 122.42, што е практично поимникот на кривишниот законник од општиот дел. Имено, потребно е во нашето општество да се регулира оваа сива зона, затоа што такво ни општеството, тоа е плуралистичко општество, мултикултурно, мултиконфесионално општество. Прво и основно, сметам дека не е покачен овој криминалитет, а тоа се заснова на некои мои истражувања во рамки на докторската дисертација која работев неколку години, не само кај нас, туку и во регионот, дури и нашиот регион поднос на овој криминалитет со оние штури и ретки инструменти со кои што сме располагале, а пред се тоа е однова во секторот, повеќе од колку од државните институции, по некои барометри, кај нас е и помалку застапен овој криминалитет од омразот, колку што е, например, во Западна Европа. Проблемот не е во квантитетот, туку проблемот е во тоа што ќе се обидеме да спречиме, да санкционираме, превенција да влијаеме и специјална и генерална превенција, сепак на овој криминалитет, од причина што дури едно специфично кривишно дело кое е сторено може да предизвика бура и цунами, нереди, па може би дури без драматичност или драматизирање, дури и граѓанска војна. И затоа е важно да се озакони оваа област и да се внесат правила и да се имплементираат тие. Сметам дека доста законодавецот беше доста концизен, дека дефиницијата што е во компаративното право пракси на некои други држави, не на сите по правило, меѓутоа и на дури на некои држави од регионот, како например Хрватска или во Босна, дефиницијата ќе ни даде пояснување како да го препознаеме овој криминалитет. Таа е во теорија позната како дефиниција што се заснова на моделот на дискриминаторна селекција, а не на моделот на непријателска селекција. Дури ова вие што го спомнавте, што е така бомбастично секогаш ударно, пак да се осврнеме на зборот омраза без посебна анализа на истиот збор, затоа што не сме нели психолози или психијатри. Значи не е ни спомнат зборот омраза во самата дефиниција, што е едно добро решение. Иако може во идни да направи некои небулози, да се, бидејќи не постои зборот омраза, некои од моите колеги, јас, да постои забуна, да некојаш одмаздата се интерпретира како омраза, в сушност станува збор за одмазда, и токму затоа е добро што не е спомнат изричито тој збор, затоа што последиците се, нели, крупни и големи. Рековте дека еве кај нас, значи, не е голем бројот на ваквите дела, така споредено со они од Западна Европа, но дека треба на време да се превенира, да се санкционира, затоа што може да предизвикаат големи дури и нереди, споменавте. Дали овие измени во кривичниот закон, со што вас сега ви овозможуваат? Вие по службена должност да може да повикувате, да ги детектирате ваквите дела, уште која ќе ја добиете пријавата, што вам ви помагаат по-конкретно? Значи, првенствено, значи, јавниот обвинител е, значи, јавниот обвинител е тој што ги заштитува граѓаните. И нас првенствено не радува тоа што овие измени во тие 20 кривишни дела беа направени во оној дел од кривишните дела што би се рекло дека сега постои построга казнена политика. Тоа е важно, затоа што можеше да биде изменет хипотетички кривичниот законник, а да беа поблаго казнувани овие кривични дела, отколку тури оние што се во квалифициран облик на самото кривично дело.
Сите измени од тие 20 кривишни дела се направени во насока на тоа дека сега омразата е квалификаторен елемент, квалификаторен облик на тоа кривишно дело и се казнува построг. Тоа е важно за да се истакне и за нас е важно, затоа што така чиниме дека и правдата ќе биде задоволена, ако основниот облик на кривишното дело се казнува поблаг отколку, нели, самата омраза како мотив за стварување на кривишното дело. Лично да ви кажам, сметам дека со оглед на тоа што е дадена дефиницијата за дело од омраза и со оглед на постоечкиот член 39 од КЗ, каде што исто така немаше промени, каде што исто така постои отежнителна околност за построго казнување доколку делото е сторено спрема омраза, непријателства спрема групи, практично во реалност и во нашето практично работење, освен оние кривишни дела кои што се од небрежно сторени, секое друго кривишно дело кое што е сторено од умисла, може да биде сторено од омраза. И нужно е тука да се каже дека тој член 39, тој е клучен член за нашето работење, за одмерувањето на казната. Практично означува дека и пред да настапат овие измени, на самиот ден, од последниот ден од минатата година, нели спрема нова година, постоело простор за правосудството да реагира и да носи пресуди каде што ќе била построга санкцијата и ќе се толкувало таквиот мотив, значи за сторување кривишно дело како отежнителна околност и тоа за жал не се случи. Тоа не се случи од причина што абстрактна е малку оваа област. Абстрактно е прво мотивот да се утврди. Тоа е субјективен елемент, тешко се утврдува мотивот. Треба според ОПСЕ и според меѓународните искуства да се утврдат најпрво индикатори некои кои што значат и поранешен живот на сторителот, па анализа на тој поранешен живот, па да се доведе. Тоа е така за делата, меѓутоа ние сега да зборуваме, нели, реално тоа беше впечаток во јавност и бројките тоа го зборуваат дека не се покренуваа постапки ниту за говор на омраза, што можеше да го стори обвинителството и МВР и под опрен глас. Значи во оваа смисла, обвинителството немаше брза ефикасна реакција, кога зборувам и за говор на омраза и за... Апсолутно се согласувам дека досега нема некои пресуди правосилни за говор на омраза, меѓутоа, тука мора дистинција да се направи. Најпрво, јас ви кажав дека секој кривишно дело сторено од умисла, горе-доле, веројатно ќе најдеме некои исклучоци, меѓутоа може да биде сторено од омраза. Ама говорот на омраза сам по себе и во криминологијата е засебна категорија. Значи говорот на омраза е меч со две оштрици. Значи вие бидејќи сте од медиумите и дека сте новинари, веројатно и директно сте засегнати. Мора да знаете дека тој говор на омраза е секогаш спротивставен и на едно друго што е основно човеково право и кај нас уставно начело, а тоа е правото на слобода на говор. Значи, мора да се има и некои граници во однос на санкционирањето на говорот на омраза. Сам по себе говор на омраза не е кривишно дело. Значи, можам ја да кажам, како што постојат и некои кривишни дела кои што се уште ги нарекуваат специјални или прави кривишни дела, кои што се кривишни дела од омраза, постојат такви неколку се само, на прсти се бројат во кривишниот закон, кои што се по дефиниција говор на омраза. Во ред. Значи тоа би ги набрал тука од типот на одобрување или оправдување на геноцид, воен злосторство и злосторство против човештвото. Значи самото по себе е говор на омраза. Тоа е од член 407а. Понатаму расна и друга дискриминација, член 417 став 3, конкретно тој став. Излагање на подвив на македонскиот народ, член 179 од КЗ. Има и оние фамозните што веќе се во пракса, нели, постојат и обвиненија од член 319 и член 394 Г од КЗ. Но, цврсто се противам на повлекување еквиваленција помеѓу кривишно дело од омраза и говорно омраз. Значи, говорно омраза може да биде и навреда и клевета што се граѓанско-правни категории. А и тоа е говорно омраз. Значи,
да разграничиме. Најпрво, многу се расфрламе со терминот омраза. Криминологијата тука е резервирана, не се расфрла толку како наука. А второ е што изедначуваме две категории кои што се различни, блиски се и сродни, и често пати говорот на омраза дури и да ако не е санкциониран и да постои таква правна празнина, дури и да не постои како прекршочна одредба, ќе резултира со кривишно дело од омраза. Но тој останува дека не е кривишно дело. Совката, навредата, клеветата ќе резултираат со кривишно дело од омраза. Може би и со последици и по телесниот интегритет на жртвата. Ама не е тоа кривишно дело по автоматизам од омраз. Невладините организации реагираат на тоа дека има леве ти кажуваат случај, напад во автобус, на ЛГБТ заедница, на лице кое што било поинак во другите, дали по етничка, дали по партиска припадност, без разлика. Тие велат случаи се третираат како прекршоци, а може да имаат и физички последици врз личноста, нели? Како сега овие измени може да помогнат во ваквите случаеви? Значи, за да постои насилство, мора да постои елемент на јавност. Може да не постоела во тој момент елементот на јавност. И затоа се гони како за прекршок. Може би кривишни дела од толпа може да бидат сторени од омраза, меѓутоа може да не постои позади него толпа, да не постои тој објективен елемент. Е сега тоа зависи од случај до случај, но на што вие го спомнавте за политичка, не, за партиска припадност, да, вие кажавте, мора тука да внимаваме на мислам номотехнички на јазикот наш, значи најпрво во дефиницијата не постои партиска припадност, туку сега политичко уверување. Тоа е убаво решение, затоа што тука може да бидат офатени дури и оние што ги викаат фракции во рамки на партиите. Кај нас има може би почесто насилство во рамки на фракции, во рамки на сама партија, па и неодамно имавме партија што се подели на две и така натаму, и насилство директно, отколку партија спрема партија. Има секакви случаи, треба да се офатат и се офатени. Значи, не е партиската припадност, туку политичкото уверување, што не подразбира некоја што да биде канализирано или артикулирано во партиска припадност. Политичко уверување може да биде и на некој протагонист од невладин сектор, што не подразбира партиска припадност. И сметам дека тука е тешко и во праксата, и понатаму ќе остане тешко, затоа што секогаш било така, дури во поранешниот систем, дури и во некој перфектен политички систем, тешко ќе биде да се разграничи што е прекршокот, а до кај почнува насилството. И во пракса велам дека тоа е тешко. Значи, има елементи што треба да бидат запазени, а ако не е доволно некој некому шамар дудри, и тоа веднаш да биде кривишно дело.